По собирите во Куманово и Гостивар, првиот човек на Алијанса за албанците Арбен Таравари ги собра симпатизерите и во Тетово. Рече дека е изненаден од поддршката што ја добива. Уште еднаш се осврна на причините за поделба на сопартиците. Шта на дајте прешок бетон, кишим ди рук, не си Алијанс по Шиптара. Ни рук е циле иште ти башкандите ми, осет башкунојм, осет пунојм индиректор БДИН, че се пранова. Еде рука е дит кът ше зјодам. Иште башкими вен дружини. Таравари вели дека наскоро ќе биде подпишан и договор за соработка со албанската опозиција. Убеден е дека разликата за победа ќе биде многу голема. Имадинони, енергија чач позитив, ач нерес на башкандите, че на 5 мај дефинитивиш до дружини. Ун нук еди веќ саде е диференца, бесој се дејат шуме маде. Прандај! Но од друга страна, претеникот на Алијанса за албанците Ремзи Мемеди, кој го поддржува Села во емисијата 10 минути, рече дека на 18 февруари најверојатно ќе биде избран новиот председател на партијата и ќе се донесе одлука во однос на тоа како партијата ќе излезе на изборите. Таборот на Села во моментов има одлука на избори да настапи сама, но Мемеди не ја исклучува можноста да се разговара и за коалицирање со други партии. Сам сигуришќен бас конгресит, ме Кретарин е артшем ќе додан зели конгреси, дот силет никовен да дот хапет кој дискутим се ме целин дот коалиционојм, а по дискутими че веќ ма е кеми си вендим те кроја си изчендроре, че ка ќе ни тре му и ве махерет, че ка ќе ни вендим унаним пред те джилве, че не мунд гаројм еда веет на зедја. Мемеди додава дека Алијанса за албанците не може да коалицира со албанската опозиција затоа што предходно биле разочарани од коалициите со нив и истите ја попречиле промената што Алијанса за албанците сакала да ја донесе. Инаку Алијанса веќе неколку дена функционира во две групи, едната на чело со Таравари, кој сака да соработува со албанската опозиција, а другата на чело со Села, кој има одлука партијата на изборите да настапи сама.